Најдобрата екипа на Југоистокот Слога 1934 без бараж и без жребување е промовирана во нов второлигаш на Истокот. Повисокиот ранг Виничани го добија откако Натпреварувачката комисија на Фудбалската федерација на Македонија денеска донесе одлука Слога 1934 заедно со фудбалскиот клуб Росоман да ја пополнат втората македонска фудбалска лига Исток. Во образложението стои дека одлуката е донесена откако фудбалскиот клуб Питу Гули од Крушево поради финансиски причини го откажа своето учество во второлигашка конкуренција и натпреварувањето ќе го продолжи во третата македонска фудбалска лига Централен регион. Во западниот регион екипата на фудбалскиот клуб Велешта од Велешта со помош на ждрепката остана дел од втората македонска фудбалска лига во натпреварувачката сезона 2020-2021. На излекувањето во куќата на фудбалот, на кое учествуваа претставници на пет екипи, фудбалскиот клуб Чаклани од Добридол, фудбалскиот клуб Велешта од Велешта и фудбалскиот клуб Фортуна од Скопје, среќата одлучи тимот на фудбалскиот клуб Велешта да биде дел од Македонската фудбалска лига. Со стекнувањето на второлигашки статус, фудбалерите на Слога ја остварија зацртаната цел од пред почетокот на првенството минатата година, кога клубот се реорганизираше и кадровски се екипираше за големи достигнувања и работа на долги патеки. Прво, постигнатите резултати во третата фудбалска лига Југоисток, без пораз и без примен гол, ги потврдија вредностите на клубот за сега пласманот во втората лига да ги валоризира вложувањата. Со влегувањето на Слога во второлигашкото друштво, фудбалот на Истокот се враќа на голема врата, бидејќи во втората по квалитет лига во државата повторно ќе се играат локалните и комшиски дерби, натпревари помеѓу Слога, Остегово, Каменица, Саса, Китгот, Пехчево и Штипска Брегалница.